Образованието го разбива затворениот круг на сиромаштијата и е клучен елемент за економскиот и социјалниот развој. Токму оваа влада изминативе години се зафати со големи проекти, сериозни реформи во образованието. Со цел да се создадат што подобри услови за реализација на образовно-воспитниот процес, објектите во сите основни и средни училишта во Кавадарци беа во постојана реконструкција. Се обнови и училишниот инвентар и се набавија нови нагледни и наставни средства во сите училишта во градот. Се организираа и голем број обуки за наставници и стручни соработници. Во гимназијата се изградија и осум нови училници и се направија промени на кровната конструкција. Во електромашинскиот училишен центар „Киро Спанџов Брко“ се направи нова енергетска ефикасна фасада на училиштето, заменети на старата со нова ПВЦ столарија, замена на стариот со нов енергетски ефикасен кров на училиштето. Во земјоделско-шумарското училиште „Ѓорче Петров“ комплетно е заменета дрвената столарија со ПВЦ столарија. Во основното училиште „Гоце Делчев“ се изврши комплетна обнова на кровната конструкција. Во основното училиште „Димката Ангелов Габерот“ од Кавадарци изградена е спортска сала. Доградени се нови простории за учениците од прво оделение. Во основното училиште „Димката Ангелов Габерот“ во Ваташа, комплетно нова термоизолациона фасада, нов ограден зид и ограда. Во основното училиште „Тодор Хаџи Тефов“ изработена е нова фасада, комплетно е реконструиран кровот на училиштето. Во основното училиште „Тошо Велков Пепето“ направена е нова училишна зграда во населба Глишиќ. Во основното училиште „Страшо Пинџур“, ново училиште во село Марена, во ученичкиот дом „Крсте Петков Мисирков“, комплетна замена на системот за греење. Почитувани, ја користиме оваа можност да ве повикаме да ни се придружите во нашите напори и заложби, секое дете да добие квалитетно образование. Вие знаете што е подобро.